СУМ Струмица ги повикува сите средношколци од Струмица да се вратат во училишните клупи, а професорите да побараат од директорите на училиштата да им обезбедат услови за одржување на наставата. Без да полемизира околу реалноста на барањата кои се причина за штрајкот, СУМ Струмица секогаш генерално ги поддржувала професорите во остварување на своите права, но сметаме дека формата која овој пат е избрана е штетна за учениците. Оправдани се нашите стравови дека изгубените денови најверојатно ќе се обработуваат во саботите. Дел од средношколците кои деновите губат настава за неколку месеци ќе полагаат државна матура, а досегашното полагање на тестови на државната матура покажа слаби резултати. Губењето на учебната дисциплина и навика кај учениците во период кога треба да се утврдат полугодишните оценки е исто така на штета на учениците. Поголем број од учениците кои патуваат од населени места непотребно се излагаат на трошкови, а за потребите на одработувањето на изгубените денови дополнително ќе ги изложат своите семејства на трошкови. Оттука сметаме дека продолжувањето на оваа форма на протести од страна на СОНК е директна штета на учениците и ќе го отежне процесот на учењето. Средношколската унија на Македонија, Струмица, го повикува Министерството за образование и надлежните државни органи да преземаат законски мерки во заштита на правата на средношколците. Ги потсетуваме сите повикани во оваа обраќање до јавноста дека наобразбата, здравјето и радоста на учениците се смислата и темелот на образовниот систем на Република Македонија. СУМ Струмица ги повикува средношколците да се вратат во училишните клупи во редовно одвивање на наставата. Благодарам.